Почитувани граѓани, политиките за социјална заштита, кои што треба да обезбедат сигурност на граѓаните и семејствата, ќе ги вклучуваат сите, а не само граѓаните со ниски примања. Граѓаните имаат право на економска безбедност, но имаат право и да добиваат услуги кои што ќе им го олеснат секојдневното живеење. Тоа токму го овозможува програмата на идната реформска влада. Ќе воведеме програма за извлекување од сиромаштија или секое четиричлено семејство кое што нема други приходи и живее во сиромаштија, ќе добие 12.000 денари. Токму со оваа мерка ќе обезбедиме граѓаните да може да си ги задоволат основните потреби. Но ќе обезбедиме и други социјални услуги, кои што ќе одговорат на социјалните потреби на граѓаните. Првото ниво е семеен социјален работник, кој што ќе работи на превенција и интервенција во семејството и локалната заедница. Бројот на опфатени семејства и поединци од страна на еден социјален работник ќе бидат утврдени со норматив и стандард, што ќе обезбеди конечно да гарантираме квалитет во социјалната работа во Македонија, како за граѓаните, така и за стручните работници кои што ја нудат социјалната заштита. Социјалните услуги пак ќе бидат блиски до граѓаните, заедно со граѓанскиот сектор, бизнис секторот и општините, ќе обезбедиме центри за поддршка и грижа на стари лица, центри за заштита и вклучување на лица со попреченост, превенција и заштита од родово базирано насилство и низа други социјални услуги на локално ниво, кои што им се јавуваат како потреба на граѓаните кои што се во социјален ризик. Конечно, ќе креираме систем кој што ќе се базира на потребите на граѓаните, наспроти досегашниот, кој што се базира на волја на поединци во институциите. Македонија е социјална држава по устав. За нас секој граѓанин е важен и сите граѓани се важни. Затоа, за да може да се имплементира програмата на новата реформска влада, потребно е да престане одолговлекувањето на политичката криза која што во моментов ја креира Ѓорѓе Иванов. Бараме Иванов веднаш да го додели мандатот за креирање на влада на претседателот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев, за да може граѓаните конечно да ја почувствуваат промената и да добијат социјална заштита каква што заслужуваат. Ви благодарам.